Денес во штипската населба Пребег беше отворено новото мултифункционално спортско игралиште. А денес сме овде за, еве, и официјално да го пуштиме во употреба повеќе функционалното спортско игралиште, кое што се направи во интерес на жителите на оваа населба, за најмладите генерации, со повеќе содржини, целосно осветлена. 1,5 милиони денари се потрошени за да сето ова изгледа вака, за да бидат поставени сите овие реквизити, содржини за најмладите да ги користат. Нашата цел е во наредниот период населба Пребег дополнително да се урбанизира. Жителите на населбата игралиштето го чекаа со години, па сега се надеваат дека децата ќе излезат да играат на улица, а не пред компјутерите. Голема благодарност до општина Штип и до градоначалникот Иво Ердоданов, кој го одржа своето ветување у врска со нашата населба Пребег за изградба на две спортски игралишта за мал фудбал и за баскет. Се надам дека децата ќе се отстранат од своите компјутери и мобилни и ќе доаѓаат да спортуваат и да рекреираат. Добро, ова за младината е добро. Освен во Пребег, во периодот кој следи, нови игралишта ќе добијат и населбата Леваци, каде веќе постоечкото игралиште ќе се дополни со содржини, како и населбата Балканска.